Иницијативата до Уставниот суд е поднесена на 5 февруари, петок. Предметот е започнат да се работи на 8 февруари, понеделник. Допис до собранието е испратен на 10 февруари, а мислењето е добиено наредниот ден на 11 февруари. Целиот предмет бил комплетиран на 18 февруари, неполни две недели од поднесување на барањето. Одлуката за прифаќање на оваа иницијатива е донесена вчера, на 24 февруари, неполни 20 дена од денот на поднесувањето. Во нормална постапка за ова се потребни повеќе месеци.